За побезбеден престој и полесно следење на здравствената состојба на дечињата кои престојуваат во детските градинки, од големо значење е постојаната медицинска едукација на воспитувачките и негователките. Во склоп на проектот Здрави деца, здрава иднина, денес во градинката Вера Цирвири Трена во Штип се одржа работилница на кои им беа представени основните симптоми на настинка, алергија и како да реагираат во ненадејни ситуации. Континуирана медицинска едукација на персоналот кој работи во овие предшколски установи со цел да можат што поедноставно и полесно да се справат со состојби кои што се секојдневни, ненадејни, ненајавени или ненамерни. Дали се работи за покачена температура во моментот на престојот на детето во градинката, дали се работи за случајни повреди, дали се работи за конвулзивни атаки или некои други состојби како што се течење на носето кај дечињата и така натаму. Значи, основното во овие работилници е начинот на изведувањето на работилниците, бидејќи тоа е повеќе разговор, тоа не се оние суваперни предавања кои најчесто ги прават по другите установи, бидејќи овде се работи за нешто кое е практично и кое се имплементира секојдневно. Покрај основната дејност на градинката за воспитување и изгрижување на децата, предшколските установи внимаваат и на физичкиот развој на самите деца и нивна социализација. Кога се зборуваме за грижата на децата, значи ние внимаваме на нивната сигурност, внимаваме на одржување на хигиената на највисоко ниво во градинката. Исто така користиме и најразлични форми на игри за физичкиот и моторниот развој на децата, за социоемоционалниот развој на децата. Детето во градинката треба да биде задоволно, треба да биде среќно, треба спонтано да ги изразува своите чувства во групата, треба да се социализира. Проектот Здрави деца, здрава иднина започна минатата недела кога беше организирано едукативно предавање за важноста на оралната хигиена. Од предавањето стоматолозите заклучија дека поголемиот број од децата не се запознаени со важноста на оралната хигиена, но и за храната која треба да се конзумира за добро здравје. Паралелно со едукацијата на децата и воспитувачките во градинките, брошури со корисни лекарски совети ќе добијат и родителите.